Знаете дека кошаркарскиот клуб Евроникел последно дотира повеќе од 20 на 30 години во општина Кавадарци. Со одењето на Евроникел во стечај, а основач на кошаркарскиот клуб е Евроникел токму, за да не згаси тој клуб со традиција толку годишна и со успеси, комисиски на барање на клубот, општина Кавадарци дава предлог до советот да се откупат акциите од кошаркарскиот клуб по символична цена, по 10 евра од акција, или би дошло негде околу 2500 евра за целовкупната сопственост на клубот кошаркарски. Меѓутоа, да имате и информација дека со откупувањето на тие акции, доколку собирот на доверители го дозволи по таа символична цена, не гледам зошто да не го дозволи, зимаме обврска и од 150.000 евра долг претходен на самиот клуб, кој што го има наталожено претходното раководство. Меѓутоа, зимаме и можност за реализација на ваучер кој што сѐ уште не е реализиран сега од Министерството за спорт. Негде ваучерот треба да го покрие 80 на проценти долгот кој што го има клубот. Со новите сопственици на фабриката за Евроникел Golden Eagle потпишавме договор на 120.000 евра спонзорство годишен и општината да даде уште 80.000 евра. Буџетот кој што го одобриме 25-та, 26-та за кошаркарски клуб ќе биде 200.000 евра. Менаџментот и кошаркарите кои што се во актива во тој клуб го имаат тоа сето како информација и верувам дека стечајната судијка заедно со стечајниот управник ќе свикаат собир на доверители да ова како такво помине и уплатиме тие символични средства за клубот и си ја земеме таа потешката обврска и долгот и ваучерот и понатаки да биде општински клуб. Единствено барање, да имате информација, на новиот инвеститор, кој што даде веќе договор за 120.000 евра годишно, да клубот носе дел и од неговото име и прелиминарно е договорено да биде Golden Eagle црта Тиквеш. Или Тиквеш Golden Eagle, сега не навлегувам точно во детали, тоа сепак ќе си го решат и граматички како повеќе одговара и вокабуларно, така да ќе си носи име и на регионот, на општината и на генералниот спонзор кој ќе биде Golden Eagle. Генерално е тоа, мое мислење е дека треба да го поддржиме и тој клуб да не отиде во стечај. Со одењето во стечај на клубот, ги губиме сите придобивки и за младенци, и за позиции, и за коло, и во делот на лигата.